Благодарам, заменик претседателка. Со овој предлог закон се уредува основањето на Факултетот за медицински науки и здравство како единица во состав на Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола. Имено ние во 1988 година за прв пат беше воведена прв пат во Македонија виша медицинска школа за образување на медицински сестри. Во 2000 година премина во висока медицинска школа. Со овој закон, со овој предлог закон, предлагаме да се основа Факултет за медицински науки и здравство, како единица во УКЛО, каде што ќе се овозможи медицински сестри, акушерки и медицински биохемичар да имаат можност за академска кариера. Имено моментално има прв циклус на стручни студии и специјализација како четврта година за 240 кредити, меѓутоа со овој закон ќе овозможиме академски четиригодишни студии, и тоа рековме за медицинска сестра, акушерка и медицински биохемичар, меѓутоа ќе продолжат и стручните тригодишни студиски програми за медицинска сестра техничар, акушерка, медицинско-лабораториски аналитичар, радиолошки технолог, физиотерапевт и санитарен инженер. Новитет исто во овој закон е тоа што ќе се овозможи и втор и трет циклус на студии за сестра, каде што во многу европски земји има ваков модел на образување на медицинските сестри. И, мислам, во текот на претходната недела имаше изјаснување од Здружението на сестри, кои што позитивно се изјаснија во смисла на можност за кариера на сестрите кои што сега во овој момент го немаат, туку доктори држеа предавања на високите школи, не само во Битола, сега има и во други градови. Сакам да потенцирам уште дека факултетот ќе започне со работа во оваа академска година, се разбира доколку ние го донесеме, сега е прво читање, за две недели второ читање, па ќе се формира матична комисија на предлог на Советот за високо образование, а ќе го формира министерот и се надевам дека за многу скоро ќе може да се фати тој рок за академската 2026-2027 година. Иако се разбира во наредното читање, во второ читање ќе ги разгледуваме член по член, сакам уште да потенцирам дека постојниот наставен, наставно-стручен и соработнички кадар, кој што е моментално на Високата медицинска школа, со денот на влегување на сила на овој закон, ќе продолжи да работи на факултетот, исто така и секој вработен и ангажиран кадар на Високата медицинска школа моментално во Битола, со денот на донесувањето на овој закон, ќе продолжи да работи во факултетот до истекот на времето за кое е заснован работниот однос или до истекот на времето за кое што е ангажиран. Ме радува тоа што, еве, ние го поднесовме овој закон, се приклучија и нашите колеги од СДСМ. Значи, ќе бидеме едногласни во носењето на овој закон. Благодарам.